Добро вечер во новата сезона на Топ тема. Вечерва со мене е Снежана Лупевска Созен. Темата се наметна според денот. 1 септември не е само денот нели кога учениците тргнаа на училиште, туку и денот кога опозицијата се врати во парламентот. Сега парламентот е во целосен состав, власта се пофали што сработила до сега без опозицијата. Опозицијата пак услови ќе се заменат повторно само доколку не се исполнат условите од пржино. Ќе се изгласали специјален обвинител, ќе влијаат ли на изборните закони. Дали крвта на демократијата слободно ќе тече или ќе се остварат шегите што беа напишани денеска на Твитер и на Фејсбук во однос на парламентарниот состав кој овој пат е комплектен. Гости во Топ тема вечерва се координаторите на две пратенички групи кои се одзваа на поканата: Горан Сугаревски, добро вечер од СДСМ, и Талат Џафери Дуи. Двете празни столчиња што ги гледате вечерва во студиото се за координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН, Илија Димовски, кој до последно велеше дека ќе каже дали доаѓа или не доаѓа во оваа вечерашна дебата, но очигледно ниту како джентлмен не се одважи да се јави да каже дека нема да присуствува на дебатата. И исто така ДП, господинот координатор на оваа претеничка група Имер Алију, кој не се одзва на поканата да биде вечерва гостин и да разговараме на тоа како ќе действува парламентот, можно ли е сега да имаме ефикасен парламентарен состав, можно ли е тој состав да го избере специјалниот обвинител. Ви благодарам што сте во студиото. Вчера вие му посакавте добре дојде на Сугаревски, по 16 месеци и пак вашата парламентарна група се врати во парламентот. Какво беше чувството и очекувањето кога влеговте во парламентот вчера неофицијално, денеска официјално? Значи, пратеничката група на СДСМ и опозицијата во Собранието на Република Македонија се врати исклучиво заради спроведување на договорот од Пржино, се со цел да имаме во Република Македонија фер и демократски избори. Таа е основната причина на доаѓањето на опозицијата во парламентот. Претходно и вие најавивте во вашиот вовед дека опозицијата во изминатиот период можеби била 16 месеци одсутна и тој така наречен бојкот, кој што често пати како термин се употребуваше, исклучиво не беше. Значи, заради дека пратениците на СДСМ не сакаат да учествуваат, исклучиво беше заради тоа што во Македонија во 2014 година беа организирани криминални избори кои што подоцна низ политичките бомби кои што ги објави СДСМ се докажа дека тоа е така. И затоа велам дека исклучиво чувството кое што го имавме овие денови, конкретно е вчера и денес, како учесници, се тоа и денес на координацијата го соопштив, и со враќањето во парламентот, и со денешното повлекување на оставките, доставување до архивата и до председателот на Собранието и до координаторите на пратеничките групи, беше да исклучиво целта на нашето враќање договорот, спроведување на договорот од Пржино, кој што е многу јасен и тоа е една своевидна рамка која што во овие неколку месеци треба да биде реализирана. Талат, ви им посакавте добре дојде и што им рековте и дали верувате во ова што дека ќе се остварат нивните очекувања? Јас уште еднаш ја поздравувам одлуката опозицијата да се врати во парламентот. Моите очекувања се да целосно се спроведе оно што е договорено на 2 јуни од четворицата лидери под покровителство на меѓународната заедница. И во тој контекст ние како Демократска унија за интеграција ќе дадеме све од себе за да може да се оствари тој тајминг, да се реализира онако како што е предвидено, но не на штета на граѓаните кои што ги представуваме. Тоа во секој случај, секој учесник во ова дебата и во овој процес понатамошен, значи од враќањето на опозицијата, треба да го има во предвид. И оно што го кажа вчера при моето обраќање поздравно, значи за доаѓањето на опозицијата, го повторувам, дека ние не смееме да дозволиме како собрание во полн состав сега да оваа политичка криза, која што се одвиваше веќе 15-16 месеци помеѓу двете најголеми политички партии во македонскиот блок, да се трансформира во една нова етничка криза во смисла на пренесување на тежештето на проблемот меѓу двете најголеми заедници во Република Македонија, имајќи предвид дека дел од заклучоците и од договореното во Пржино од 2 јуни е целосното спроведување од одредбите на Охридскиот рамковен договор,
соработката и работата во подобрување на добрососедските односи и задржувањето на агендата на Република Македонија по однос на евроатлантските интеграции. Значи тоа се тие рамки по кои што ние се движиме и за кои што сметаме дека се целосно интерес на граѓаните кои што ги представуваме во Република Македонија. Подоцна ќе се навратам и за вашите, значи и конкретните барања на ДУИ, можеби до периодот до следните избори и подоцна. Меѓутоа, Сугаревски, ќе го видиме и прилогот што го правеше денеска колешката Сонја Николовска во однос на тоа што кажа лидерот на вашата партија. Меѓутоа, она што кажа е условување. Значи, не отидовте без услов. Отидовте со услов дека повторно ќе се заминете од парламентот ако не се избере специјалниот обвинител, а рокот е 15 дена. Зошто со таков услов влеговте? Толку ли не верувате во тоа дека е можно или не може да се избере? Значи вака, да бидам точен, лидерот на опозицијата не каже баш така. Значи кажа дека 15 септември е денот кога треба да биде, последниот ден кога треба да биде специјалниот обвинител и дека на 15 доколку не биде избран, дека партиските органи на СДСМ ќе донесат одлука како треба понатаму да се действува. Значи во тој дел буквално ја цитирам изјавата на лидерот и кажа дека СДСМ и опозицијата се ќе направи и тоа како чин го направивме денес, бидејќи еден од условите беше враќањето на опозиција во парламентот, тоа денес ние го направивме. Согласно роковите кои што сте со договорот од Пржино, на 15 до 15 септември треба да се донесе закон за измена во јавното обвинителство, треба да се избере обвинител и сите рокови понатаму 20 октомври кога треба да се избери дел од министрите, односно да предложите да предложиме, да, и сите оние накнадни рокови каде што Груевски треба последните 3 месеци да не биде премиер и се она што е согласно договорот. Значи СДСМ апсолутно не прави никакви отстапувања од договорот од Пржино, нити па условувања дека вака ќе направи или онака. Ние исклучиво бараме, како што ние направивме да се почитува договорот со првиот чин, така сите политички партии, првично ВМРО ДПМН, треба тоа да го направи. И затоа, СДСМ сакам да бидам тука многу кристално јасен, СДСМ нема да дозволи овој пат, овој договор да биде палома договор. Апсолутно мислам тоа и тоа главната интенција која што беше на лидерот Заев денес беше таа. Ќе направиме се да се почитува, меѓутоа нема да дозволиме да бидеме изманипулирани. Еве да видиме што кажа Заев денеска. Пратениците на опозицијата ги повлекоа оставките и од денеска се вклучуваат во работата на собранието, како дел од процесот на решавање на политичката криза и нормализирање на државата. Велат дека прва обврска ќе им биде избор на специјален јавен обвинител до 15 септември. Мора да се реализира. Во спротивно договорот нема да биде валиден. Материјалите што ги поседуваме од прислушувањето на власта нема да имаме кому да предадеме и ќе мораме да продолжиме да ги споделуваме со јавноста. Нема да има нови палома договори. Доколку до 15 септември не биде избран обвинителот, опозицијата ќе продолжи да објавува нови прислушувани разговори, но Заев не е прецизен дали се разгледува можноста и за ново напуштање на собранието. СДСМ инсистира на исполнување на договореното, зашто во спротивно може да се доведе во прашање учеството на изборите. Ако не биде исполнет договорот до крај, овој договор за нас е невалиден. На нови криминални избори, зарем треба Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата да учествува? Секако. Најважната работа за нас е во целиот овој период до изборите да се вратат во нормала институциите на системот, да ги вратиме демократските институции, а како нус продукт на крајот да бидат слободни, фер и регуларни избори. Опозицијата очекува до нова година да се почувствуваат коренити промени во судската сфера. Очекува избор на преодна влада до 20 октомври, целосно нов избирачки список, нова изборна регулатива, унапредување на медиумите, а потоа оставка на Груевски и избор на нов премиер кој ќе гарантира фер избори. На обвинувањето од ВМРО ДПМН е дека јавно поднеле оставки, а тајно барале да не се усвојат. Заев повтори дека тоа било многу пати јасно и гласно потенцирано. Затоа се голи шпекулации и перфидни безобразија да се зборува на начин дека некој тоа тајно го молел. Днес се работи за сериозни работи, апсолутно вистината беше предочена пред граѓаните и неколкукратно тоа беше потврдено. Опозицијата остана непоколеблива и одлучна, а Груевски за една година прифати се што одрекуваше. Оставка, преодна влада и нов јавен обвинител. Рече Заев и потсети дека наредна обврска се забелешките во извештајот на Прибе, кои само ги потврдуваат состојбите за кои говори и СДСМ.
Значи, доколку не се избере специјален обвинител, опозицијата нема да продолжи понатаму. Меѓутоа, она што непосредно пред почнувањето на топ тема стигна како вест, која беше изненадувачка, е она дека Основниот суд Скопје 1 ги отфрли како неосновани сите докази во предметот прислушкување против Груевски, Јанкуловска, Мијалков и други лица, затоа што според судот доказите биле незаконито прибавени и не можат да бидат предмет на истрага, потврдуваат зателни извори од судот, а судот во меѓувреме достави соопштение до медиумите во кое вели дека не може да ги прифати CD-ата со снимените разговори како докази, заради тоа што кога побарале дополнителни докази од јавното обвинителство во врска со овие снимени разговори, јавното обвинителство не можело да пријави, а судот заклучил дека јавното обвинителство не издал намера за прислушкување, односно за правење на вакви аудиозаписи. Сето ова се случило по барање на адвокатот на оние што претходно ги наведов и кои се опфатени со разговорите Груевски, Јанкуловска, Мијалков и други лица. И од предистражна постапка предметот се станал, односно согласно член 93 од Законот за кривична постапка, бил во истражна постапка и судот експресно ја донел оваа одлука, на што сега и обвинителството има рок на жалба до среда на полнок, или пак за ова ќе одлучува понатаму и апелациониот суд. И сега ова е прашање и за двајцата. Ова стигна неочекувано, затоа што се работеше за политички договор. Политичкиот договор во пржино значеше и враќање на опозицијата во парламентот, меѓутоа и избирање на специјален обвинител кој ќе се занимава со овие предмети. Како во ставот на СДСМ по една вакво соопштение на судот и оваа вест што ја добивте на денот кога се вративте во собранието? Значи, ова е скандал од невидени размери во Република Македонија. Прво, согласно договорот од Пржино, ако имаше обвинителство и судство како што треба, не под врхушката на ВМРО ДПМН, сигурно немаше и да се случи ово, нити пак имаше некаква потреба од специјален обвинител. Сега тие намерно сакаат да направат да нема потреба од специјален јавен обвинител во Република Македонија. Ставот на СДСМ во текот на утрешниот ден ќе биде соопштен по ова, меѓутоа уште еднаш сакам да кажам, ќе немаше потреба во договорот од специјален јавен обвинител ако судството функционираше. Уште еднаш се покаже дека нити обвинителството, нити судството функционира во Република Македонија. Меѓутоа, значи согласно договорот од Пржино од 2 јуни и 15 јули, апсолутно улогата на специјалниот обвинител е заради одредени предмети кои што се од транскриптите и од доказите кои што СДСМ со кривичните пријави ги поднесе до обвинителството, кое што обвинителство со самиот договор за избор на специјален јавен обвинител немаше ни потреба понатаму да работи по тие предмети. Едноставно со самиот избор треба да се избере јавниот обвинител и врз база на тоа да одма да си покрени постапка и да постапува по сите овие предмети. Значи ситуацијата е јасна за ставот, утре медиумите ќе добијат одговор соодветен од СДСМ. Излегува ли дека како да сакаше сега некој да го остави специјалниот обвинител без работа, да донесе пресуда по нешто што очекувавме дека ќе го прави специјалниот обвинител, иако се разбира постојат механизми и начини овие 27 предмети, како што ви рековте, повторно да бидат доставени до специјалниот обвинител, или пак тој да одлучува по службена должност? Во секој случај, значи, договор е да се оформи и да се избира специјален обвинител. Методологијата на изборот треба да реши кои ќе бидат компетенциите, значи надлежностите на истиот, која ќе биде инфраструктурата која што ќе го поддржува истиот, која ќе биде хиерархијата која што ќе се постави меѓу специјалниот и постоечкиот, значи, обвинител, која ќе биде субординацијата. Тоа се сите работи кои што треба да се решат со оно што е разговор и преговори во контакт групите или во представниците на 4 политички партии кои што разговараат за дотичната тема. Меѓутоа што за вас значи оваа одлука? По однос, ја не би сакал да коментирам одлука која што туку пристигната овде, затоа што ниту сум ја видел целосно и како соопштение, значи не е предмет за моја анализа во моментов, но во суштина би требало да биде основот на покренување на иницијатива за одговорност по однос на предметите кои што се поставени и доставени. Се знае, според кривичниот закон, кривично дело злоупотреба на службена должност, доколку е тој основот, не застарева. Кој да биде тој што ќе го реши или го решил,
во било кое време може друг орган да покрене иста иницијатива за да се утврди одговорноста по однос на злоупотреба на службена должност. Значи тоа се кривични дела кои не застареваат. Во тој контекст останува, значи хипотетички не би требало да се разговара, него останува да се види решењето кое што ќе биде по однос на разговорите кои што се обавуваат за основање и воспоставување на институцијата и институтот специјален обвинител, во кои рамки ќе действува и за кои предмети ќе има надлежност да действува. Доколку тој представник, односно специјален обвинител, му се дае во надлежност да ги разгледа сите тие материјали кои што беа предмет на политичките бомби, како што вика координаторот на СДС. Значи, тоа е работа што ќе треба да ја обави. Вие знаете дека покрај таа работа, дел од договорот е да во собранието се воспостави анкетна комисија која што ќе треба да ги утврди фактите и доколку таа комисија дојде до определени сознание по однос на предметните нешта за кои што ќе и биде предмет на надлежноста и на таа комисија анкетна, ќе биде нов предмет и нова можност за да се постапи и да постапуваат институциите по однос на она што ќе го изнајде. Значи, во секој случај, ја не би сакал тоа да го коментирам, оти би ќе има можност некој да го прокоментира дека сега јас како дел од мнозинството ја штитам другиот дел кој што не е присутен тука, ја не сум адвокат на ВМРО, него сум представник на ДУИ кој што има јасни определби по однос на тоа дека оно што е договорено меѓу лидерите да се воспостави институтот специјален обвинител, ние стоиме на тоа дека треба навремено и во предвидениот рок да се завршат сите предвидени нешта, доколку не сакаме да и овај договор меѓу лидерите да испадне како нешто што нема да се спроведе, оти тоа би не вовлекло во нешто по големо, значи, недоразбирање и во поголема недоверба према граѓаните, кон граѓаните и од страна на граѓаните кон институциите и со тоа додатно, значи, би се довело во ситуација граѓаните додатно да не веруваат на институциите. Меѓутоа, како само да ве прашам како политичари дали сте изневерени со оваа одлука? Ние не сме правници. Не сум изненадан, меѓутоа сакав да се надоврзам на ова што колегата Џофери го зборуваше. Значи, прво, намената на јавниот обвинител е баш за тие случаеви. И ќе се вратам малце поназад. Кривичните пријави на СДСМ се многу порано поднесени. Значи, знаете вие, во февруари кога се објавени, веднаш после тоа следуваја кривични пријави против овие лица. Значи, неколку месеци јавното обвинителство и судот можеа да постапуваат. Со самиот договор на 15 јули, конечното случување на договорот од Пржино, автоматски работата на обвинителството не заврши со постапување во овие предмети. Ова е само 2 недели пред изборот на јавниот обвинител. Ова е соодветен страф. Власта се плаши и од ова. Меѓутоа, формално правно може да постапуваат затоа што предметите им се уште во рака и се уште не е избран. Сега збориме по закон. Тие можат седа, меѓутоа, тогаш, која би била улогата Груевски на договорот да се потпиши за избор на специјален обвинител? Која е логиката? Затоа ве прашав дали сте изневерени како политичари. Тие се уплашени бидејќи овие се сериозни и тешки кривични дела за кои што треба јавниот обвинител да... Ја не би приодицирал зошто јавниот и како би постапувал. Меѓутоа, улогата на јавниот обвинител токму по овие предмети да постапува. И затоа велам, ова јавно обвинителство актуелно и судството во изминатите 6-7 месеци можеа кривичните пријави лежеа таму неколку месеци. И тогаш ако сакаја, може истото да го направат. Тие не го направија. Бидејќи дел веројатно тогаш се плашеа кој како да постапи во обвинителството. Сега кога видоа дека наближува денот на изборот на специјалниот обвинител, тие бараат начин како едноставно да се спасат од овие кои што сериозни обвиненија најверојатно треба да бидат. Она што е забелешка го гледам и во соопштението дека не се прибавени докази за тоа како материјалот е прибавен и набавен. Она што СДСМ која ги приложи предметите и не го каже кој е изворот на информацијата, што би рекле ние новинарите, односно од каде се набавени материјалите точно за прислушкување. Тоа е тоа на што почива ова соопштение на Основниот суд 1, зошто ги отврла доказите. Дали на специјалниот обвинител би му ги дале сите работи, дури ова што го прашува сега судот, а тоа значи како СДСМ дошло до материјалите. Специјалниот обвинител ќе си отвори постапка по овие предмети и врз база на тие потегнува обвинителен акт или ги отврла пријавите. Апсолутно тоа законот за кривична постапка тоа и го кажува. И затоа велам да оставиме јавниот обвинител согласно намената негова, претходно и Џофери зборуваше, да постапува. Дали тие предмети ќе бидат
поднесени со обвинителни акти до судот или ќе бидат како пријави отфрлени. Да оставиме на времето, многу блиску е времето, значи уште 2 недели да почне неговата работа. Барем јас се надевам дека тој договор од пржино во тој делот на обвинителот ќе биде. Доколку не, и претходно разговаравме, не сакам да... На Џафери рековте и вие дека се залагате ви како пратеничка група за тоа дека треба да се спроведе законот и дека во рамките на тој специјален обвинител да постапува. Меѓутоа, она што е нејасно и цело време и ние го дебатираме како новинари за да биде јавноста да ја појасна, а е нејасно, кој ќе ги суди тие предмети, како ќе се процесуираат тие предмети. Ова кога ве прашувам дали вие како политичари се чувствувате нелагодно кога ќе има политички договор, а потоа се случуваат вакви работи, остава простори и кај јавноста да не верува како тие ќе се процесуираат, ако да речеме има специјален обвинител, нема специјален суд. А ако специјалниот обвинител ќе делува ли уставно или неуставно, ако го спроведе во постоечките судови. А пак ако пак постоечките судови веќе донеле ваква одлука, ќе му кажат па ние веќе донесовме одлука по тоа прашање. Јас знам дека не сме, нели правно не можеме да дискутираме, меѓутоа сепак се зависи и од парламентот и од политичарите како ќе ги постават овие прашања. Па добро, во секој случај сега правно хипотетички, значи кога ќе отворите еден проблем и ќе се обидете да изнајдете решение за тој проблем, тој создава многу непознаници и многу подпрашања по однос на тоа едното решение како ќе се спроведе и какви ефекти ќе произлезат од тоа решение. Автоматски, значи, како што кажавте, се воспоставува прашањето сега во професионалната фела, ако ќе биде специјалниот обвинител тој што ќе ги истражува предметите одности кои што се поставени пред него спрема надлежности кои што ќе треба да следат, оти се уште не знаеме која ќе биде надлежноста негова, автоматски се воспоставува прашање сега која ќе биде надлежна институција што ќе постапи и ќе одлучува по однос на оно што ќе изнајде специјалниот обвинител. Такви примери, значи, имаме во соседството специјален суд кој што ќе мора да решава специјален предмет кој што е во специјална постапка истражена или до тоа што треба да се истражи. И во тој контекст, значи, оно што кажа вчера СДСМ дека е направена рамка на спогодбата и на договорот од пржино, таа рамка внатре има милион недоречености во смисла до крај да ги формулира и никогаш ниеден договор не може до крај да ги прецизира сите можни решења, затоа институцијата парламент треба да биде таа која што ќе воспостави рамка правна и институционална, законодавна, значи со тежина на законодавна рамка, која што ќе прецизира методологија на спроведување на решенијата и на оно што ќе изнаоѓа специјалниот обвинител во постапката која што ќе му биде дадена во надлежност од самото собрание. И затоа сметам дека оно што ќе биде паралелно действување на парламентот преку анкетната комисија и делувањето на специјалниот обвинител ќе треба да се надополнува еден со друг во смисла на оно што е изнајдено. Според законите во Република Македонија, без оглед од каде е изворот, спрема допрен глас, значи тоа е воспоставен инструмент, по допрен глас институциите се должни да постапуваат и да одат до крај во испитување на наводите во Добро, во Македонија многу допрени гласови имало, па не постапувале. Па затоа Македонија и затоа се наоѓаме тука и затоа имаме ситуација во која што граѓаните викаат ние више не им веруваме на институциите, а ние како нивни представници треба да превземеме се и да направиме се за да изградиме и да воспоставиме систем во кој што и со кој што ќе возвратиме довербата на граѓаните во институциите. Оно што го започна опозицијата со политичките бомби, начна многу теми за кои што до крај не дадоа одговори и оставија простор да и ним делумно не им веруваат граѓаните, иако на почетокот на таа постапка или таа процедура на објавување на политичките бомби, граѓаните беа знатижелни и беа во ситуација да имаат еден степен на доверба во оно што се објавува, но како времето течеше, така и граѓаните полека се повлекува од она почетна доверба во оно што се објавува. Интересот спласна. Спласна затоа што сега ја не би сакал да судам по тоа
дали правилно или неправилно постапија, но до крај оно што го најавува не го објавија затоа што сметаа дека во определен момент поважно е да се преќути него да се каже до крај оно што се ветило дека ќе се каже до крај, така оставија дел од недовербата во граѓаните кои што почетно им дадоа поддршка во таа процедура на објавување. Сугаревски, имате можност за реплика. Да, значи, специјално прво мислам дека ајде од почеток, значи специјалниот јавен обвинител баш и треба да истражува, затоа што и тој ќе истражува, извините, и за пуч и за прислушкување. Да, и за Тоа пуч и значи за дека и пуч прислушкување, ќе за се сите оние предмети кои што денеска основниот суд еден се обидува да ги отврди. Таму има сериозни кривични дела, не само во тие 27 дополнително можат уште кривични пријави да бидат поднесувани и врз база на тие кривични пријави тој да води истрага, а не обвинителството или судот да ги издвојува доказите како што направиле овој суд сега, едноставно тие како предмет на доказ да не биде во понатамошната постапка. Значи специјалниот јавен обвинител со самата истрага тој поведува со новиот закон за кривична постапка, значи тој ја води истрагата. Сега немаме истражен судија со новиот закон за кривична постапка, самиот обвинител води постапка. И така да апсолутно, ако постапиле овие вака, не значи дека и специјалниот суд Талат го спомна, дека нема понатаму да и нормално ако најдеме и се изнајде начин тој да биде избран, да постапува. Ова е страф од страф апсолутно од ништо друго, дека за 2 недели ќе имаме нов обвинител, затоа што овие луѓе врхушката на ВМРО не веруваат на никого и затоа темпирано ова го прават баш на дента кога опозицијата се прати во собранието. Во делот на објавувањето на вистината за Македонија, како што беше најавено, значи во ниеден момент ние не кажавме дека нема до крај да биде. Значи ќе биде таа до објавена до крај. Прашањето е ги дозирате меѓутоа така избегува во јавноста. Значи апсолутно дека голем дел на тие политички бомби беа објавени и во најголем дел од тие политички бомби ќе бидат до јавниот обвинител на крајот на краиштата. Битно е јавноста ќе го дознае тоа. Дали ако директно не го посочи, меѓутоа претпоставам дека мислеше на случајот можеби Монструм и на други случаеви, да јавниот обвинител се произнеси по тие дела. Значи, СДСМ не суди по овие дела. СДСМ открива сериозни докази врз база на кои што овие луѓе кои што ќе се позанимаваат со оваа проблематика треба да одлучат. Дали овие луѓе кои што го направиле ова дело, а тоа е врхушката на ВМРО-ДПМН, ќе одговара пред суд и ќе биде со сериозни обвинени или ќе бидат пријавите отфрлени. Значи, во ниеден момент немаме намера да прикриваме апсолутно било што. И тоа за многу брзо време веројатно ќе биде и докажано. Меѓутоа, како политички инструмент го користите, дури во најавата дека ако не се избере обвинителот, тогаш ќе продолжите со бомбите. Денеска никој не кажа, кога ќе дојде обвинителот, ние ќе ги доставиме доказите, туку ќе ги објавиме бомбите ако не биде избран. Тоа е разликата. Ние сметаме дека, бидејќи станува, пак ќе кажем, збор за сериозни и тешки кривични дела. Таа е работа на обвинител. Надвор од она што јавноста треба да го знае, тоа е и работа на обвинителството и на судството во Република Македонија. Тоа значи дека сите предмети што се врзани со прислушкувањето ќе бидат доставени. Најголем дел се доставени, сите други што се ќе бидат оставени. А дополнително со неисполнувањето на договорот, бомбите повторно ќе бидат објавувани. Затоа што ќе нема начин ние да ги доставиме до специјалниот обвинител. Кажавме и тогаш, СДСМ не му верува нити на обвинителството, нити за судството во Република Македонија. Меѓутоа не ми одговоривте на прашањето што претходно го поставив, дали доколку го постави како барање и специјалниот обвинител она што го бара сега обвинителот, а тоа е изворот на прислушкувањето, затоа што ваквите ЦДА во ваква форма не ги признава, дали вие ќе имате доверба во тој специјален обвинител да се апсолутно сите докази? Согласно договорот кој што е постигнат, пак ќе кажем, апсолутно ќе веруваме во специјалниот обвинител затоа што тој нема да биде специјален обвинител од СДСМ, тој ќе биде таму се потпишани 4 лидери на политички партии. Тој ќе биде усогласен кандидат за да биде. И мислам дека тогаш најголем дел на граѓаните кои што сега немаат доверба во Република Македонија во обвинителството и во судството, тогаш мислам дека најголема доверба ќе имаат спрема него. Затоа што тој ќе биде таква фигура врз база на кој што со потпишани договори од 4 лидери ќе биде избран и нормално е да имаме сериозна доверба во таков човек. Не само ние, и СДСМ, и ДУИ, и ВМРО-ДПМН и ДП, затоа што и начинот на кој што ќе биде избран ќе биде таков. Вие спомнавте дека постојат специјални обвинители и специјални судови во соседството и видовме дека функционира, се носи баш на 15 септември во Косово, стапува на сила еден специјален закон што се вели. Меѓутоа сето тоа е во посредство со меѓународна заедница, таму и така функционира тој систем. Ние имаме една друга ситуација, кога потпишавме договор во посредство на меѓународната заедница, можеби сме под мониторинг, меѓутоа она што сега го остави е на вас пратениците и вие тоа самите го кажавте. Така што не може никој не ви дише во врат како што им дише на вашите колеги во Косово. Не е баш така.
Ние во Македонија имаме два договора така подпишани под покровителство на меѓународна заедница. И двата договора институционално, за да се институционализира, мора да поминува низ соодветни институционални процедури, а тоа е собранието. Вие знаете, Охридскиот рамкови договор е подпишан од 4 лидери тогаш, под покровителство на меѓународната заедница, но за тој да стане обврзителен акт, морал да поминува низ соодветна парламентарна процедура, која што и помина. Претходниот договор што го подпиша ВМРО, ДПМН и СДСМ по однос на случувањето во парламентот во 2012 година, го направија самите чинители или учесници во тоа и го знаеме резултатот и го знаеме епилогот на тој договор. Договорот од Пржино, знаете дека е под директно, значи, надгледување на Европската заедница и Соединетите Американски држави. И не излегува од просторијата, дури не соопштија дека е постигнат договор. Но, за волја на вистината, ниту Европска унија, ниту амбасадорот на Соединетите Американски држави нема да дојде во собранието и да ја спроведе постапката собраниска, институционална, за да тој договор добие и да се здобие со институционална, значи, процедура и со институционална сила, да тоа биде обврзувачки акт за сите нас како представници на граѓаните и тоа граѓаните да го превземаат како акт на нивните представници. Од таа причина викам и кажувам дека ризикот за непочитување на овој договор да се продлабочи кризата е огромен. Поготово пошто е навлезен во институционална рамка и ова више не може во институцијата парламент и во институциите на државата не може да се гледа како решение и спогодба на двете најголеми политички партии од македонскиот блок, затоа што тие се договориле и ово ќе биде решението, него тоа е институционално и мора да се има консензус меѓу сите чинители во парламентот, а тоа се 4 политички партии најголеми кои што се представници на граѓаните во парламентот и таа мора да има консензус со сите нас тамо представници, за да може да биде прифатен од сите граѓани. Меѓутоа ги имавте првите координации еве денеска. Каква е атмосферата? Можно ли е тоа? Првата координација, сега ја не сакам да зборувам за атмосферата и од првата координација, затоа што таа е ад-хок координација која што треба да ги определи динамиката на нештата за да навлезат во институционална рамка и да имаат институционална процедура, но ако се водиме по оно што е пропишено со документите последователно, тогаш таа процедура може да не одвлече до безкрај. И затоа е политичкиот договор да определен дел од процедурите и да се скратат. Затоа што ако одиме по една иницијатива или по едно барање, кое што формално правно треба да ја начне и да ја почне, значи СДС како пратеничка група која што се вратила во собранието, ево конкретно и банално, за да може да се пополнат местата во комисиите, ние сакаме, не сакаме, доколку сакаме, тоа треба да се скратат процедурите во однос на оно што е пропишено со соодветните документи во собранието, значи законот и деловникот. Верувам дека е флексибилна во однос на тоа и дека веќе тоа е динамиката. Нема проблем околу тоа. Ако одиме процедурално, значи тоа се процедурите. Ако ги оставиме конкретно и исклучиво по она што е процедура, ние ќе одиме до безкрај. Затоа координацијата денешна, наредната координација, па разговорите соодветни со председателите на комисиите треба да придонесат да таа процедура што е можно да се скрати, за да може да си го испочитуваме оно што е рок кој што ни го определија нашите лидери како представници на политичките партии. Имавте координација со ВМРО еве денеска? Не, имавме сите координација, не со ВМРО, него сите немавме со ВМРО координација, имавме координација сите координатори на пратеничките групи кои се во собранието. Значи разговаравме, нашиот став, јас и вчера го соопштив тоа. Значи ние од СДСМ и од опозицијата спремни на први влеговме заради овие процедури кои што Џафери ги зборува со барања, итни барања за кратење на процедурите, затоа што има можност согласно деловникот на собранието да се закажуваат седници итни, не мора да се чекаат 10 дена, па се со цел као еве поминаа 10 дена и не можеме
да биде изговор утре да го измениме законот за јавно обвинителство, па не можеме да го избериме јавниот обвинител и затоа денеска нашите барања беа во најкратки можни рокови да се одржат. Прво комисија за избор и именување каде што ќе бидат избрани членовите на комисиите и работните тела на членовите на СДСМ и опозицијата и потоа веднаш да се закаже итна седница на собрание каде што тоа ќе биде и направено. Врз база на тоа, од наредниот ден, викам членовите на парламентот, односно пратениците на СДСМ и опозицијата учествуваат во работата на комисиите и во работата на работните тела, се со цел да можеме активно. Ние можеме согласно деловникот да учествуваме и така, меѓутоа не можем да бидам член на ниедна комисија доколку претходно собранието не даде согласност. И затоа она што го зборувавме, ние од денеска од први практично на таа координација која што ја спомнувате, адхок да, беше и ова разговарано. Можеби ќе треба уште една, значи утре најдосна, меѓутоа нашето инсистирање утре или други ден веќе да се одржи седница на комисијата и седница на парламентот, се со цел да и затвориме овие прашања веќе од наредните 10 дена до изборот на јавниот обвинител и сменувањето на законот за јавно обвинителство, тоа да го направиме регуларно во собранието. Инаку значи не би сакал постојано да одговарам дека зошто е СДСМ вратена во собранието. Апсолутно е само заради една единствена причина, тоа е спроведување на договорот од Пржино и организирање на фери демократски избори. Значи, согласно политичките бомби видовме со какви се методи и криминал се има власта служено во изминатиот период и затоа сметам дека основата на сите работи кои што се вклучени договорот укажува. Видете само еден параметар кој што сакам да кажам. Тие велат еве СДСМ се врати во собранието. Добро, се врати во собранието. Ајде да видиме ситуацијата вака. Погледнете го договорот од Пржино и погледнете што Никола Груевски како премиер во оваа држава само пред 6-7 месеци изјавуваше. Изјавуваше дека во Република Македонија нема да има предвремени парламентарни избори. Изјавуваше дека нема да има преодна влада. Изјавуваше дека не постои шанса тој да биде повлечен од премиер и да се организираат такви избори. Дека СДСМ нема да учествува и опозицијата во владата која што ќе ги организира изборите. И видете го договорот од Пржино. Значи се она што зборувал Груевски апсолутно не е точно. Се излези. Затоа сметам дека договорот од Пржино е многу солидна рамка која што нормално треба да биде имплементирана во наредниот период. Инаку апсолутно се што кажа човекот апсолутно излезе дека не е така. Добро, направивте договор на крај. Пред да ги видиме ставот на ВМРО ДПМН, затоа што Илија Димовски не е овде во студиото, па го снимивме на неговото денешно обраќање, пауза за реклами и продолжуваме со дебатата. Дебатата трае за време на рекламите. Продолжуваме со она што значи работа во парламентот и функционирањето на законите. Меѓутоа, пред да продолжам со соговорниците, да се подсетиме на сите Твитер и Фејсбук пораки што денеска ги имаше, можеме на видео зидот и да ги видиме. Враќањето на опозицијата даде многу коментари. Брза е СДСМ кон Собраниски двор, те чека ВМРО со лажен договор, беше една. Септември е кога има се, учениците се во училиште, пратениците во парламентот, ајварот дома. Доста распустераше без усил и крај дневницата да ја заработи, секој мора знај. Значи, имаше, им благодарам на оние што еве не ги именувам, но ги позаимив овие Твитер статуси кои денеска ги имаше. Она за што ве обвини власта е дека сте си зимале плата 16 месеци како опозиција, а не сте се појавили во собрание, што значи зборуваше за вашата неодговорност. Пресот го држеше Илија Димовски, па да видиме што све кажа на сметка на опозицијата. Собранието на Република Македонија е државен орган каде се носат закони, каде се носи буџет на државата, каде се носат најкрупните одлуки. Пратениците имаат обврска, која сами ја побарале и за која сами се кандидирале, да бидат присутни во собранието, да дискутираат, да прашуваат, да одлучуваат. Секоја друга постапка, секој бојкот, уцена, деструктивно однесување, секоја блокада оди единствено на штета на државата и на нејзините граѓани. Оправдување за неработа, за незаинтересираност, за неодговорност нема и не може да има. Но секоја партија и секој поединец пратеник одлучува за себе и треба да е спремен да ја сноси одговорноста, а за неа ќе одлучуваат граѓаните за само 8 месеци. Додека пратениците на СДСМ не работеа,
во Собранието на Република Македонија се донесоа низа од значајни закони и одлуки кои се од директен интерес на граѓаните. Пратениците од ВМРО ДПМН, од целата наша коалиција за подобра Македонија, но дозволете и останатите пратеници од пратеничките групи на ДУИ, ДПА и независните пратеници во изминатата година имаа интензивна и плодна работа. Сите овие 90 на пратеници беа на ниво на обврската која ни ја дале граѓаните, а која сами сме ја побарали. Сите овие пратеници не дозволија да биде нарушено нивното достоинство и кредибилитет, да не доаѓаат на работа, а да добиваат плата. И не дозволија лично да се стават во улога на заштитници на кариери на луѓе со сомнително минато и сомнителни идеи за стабилноста и развојот на Република Македонија во иднина. Почитувани, ние сме овде избрани врз база на волјата и одлуката на мнозинството граѓани во Република Македонија. Ние имаме намера да работиме на исполнување на програмата за која сме избрани. Ние имаме достоинство и знаеме дека секогаш мораме да работиме во интерес на граѓаните и тоа ќе го правиме и во иднина. Нема да дозволиме Собранието на Република Македонија да биде орган кој ќе се занимава само и единствено со интересите на СДСМ или било која друга политичка партија. Нивните пратеници имаат обврска да бидат овде, да ја одработуваат својата плата, а не да бидат дел од сценарио за заштита на кариерата на одамна пропаднати политичари. На овој прв училишен ден за нив се надевам дека ја научиле лекцијата дека со седење дома, лежење во измислени кампови на слободата, континуирана недоследност во ставовите, измислување епохални битки и тропање по прозорите на граѓаните, не може да сметаат на поддршката од нашиот народ, кој за разлика од нив секојдневно си ја одработува и својата плата и својата екзистенција. Ние работиме додека другите не работеа. Ова е замена за тоа што Илија Димовски денеска не дојде на дебата. Јавно бара, но тајно се надева да не им биде прифатена оставката. Една од речениците што денеска беа кажани од страна на ВМРО ДПМН на ваша адреса, дека потајно сте се надевале дека нема да ви биде прифатена оставката уште тогаш и еве реплицираше и лидерот на партијата, меѓутоа од ова сето што го слушавте денеска, еве одееше ВМРО на тоа дека вие зимавте плата, а не доаѓавте во собрание. Дали еве како ќе одговорите на овие обвинувања? Значи, на ова прашање имам, не знам колку пати одговорено, меѓутоа во интерес на гледачите сега ќе одговорам. Значи, по завршувањето на изборите во 2014 година во 19 часот лидерот Заев излезе и го кажа ставот на СДСМ за изборите. Дека тие се криминални, дека ние не ги признаваме и дека бараме техничка влада која што ќе организира следни избори, која што еве во договорот од Пржино ја има. Околу делот на работата како пратеник и како на пратениците на СДСМ и опозицијата. Значи, веднаш после тие избори, ние нотарски изјави поднесовме до собранието, каде што баравме да мандатите наши не бидат верифицирани. Од кога беа насилно верифицирани во собранието, ние сите пратеници, 31 пратеник од СДСМ и опозицијата, поднесовме оставки во собранието на Република Македонија, кои што на една од седниците, која што беше закажана, требаше да бидат констатирани таму, се измисли форма како иако деловничкото право беше многу јасно дека со самата таму нема значи гласање околу нашите оставки, едноставно имаме читање каде што се констатира оставката на оној пратеник кој што поднесол. Тоа е право деловничко. Кај што до ден денеска таа седница е вешт обид да биде таа седница прекината и никогаш не продолжена. Веројатно ќе бараат начин како сега со повлекувањето на нашите оставки и за понатаму да измислат или направат нова деловничка опција за присилно ни ги одземат со 82. Замислете, на констатација на мандати не ни ги прифаќаат каде што не треба гласање, се оди на форма 82 пратеници да ни ги одземеле мандатите ради 6 месеци што не сме одели. Значи, јас функцијата и пратениците на СДСМ во изминативе 16 месеци ите како на терен, затоа што прво како пратеник, како избран народен пратеник, заедно со сите тие 30 други пратеници. Функцијата народен пратеник сме обавувале исклучиво на терен и не подразбира пратеник, тоа и колегата го знае, дека се само во собранието. Ние, пак ќе потенцирам, враќањето наше во парламентот е исклучиво ради една причина. Тоа е реализација на договорот од Пржино. Мојата плата ите како сум, а да бидам искрен до крај,
Значи, ако сум модел во собранието на Република Македонија, може би уште повеќе средства би земал. Меѓутоа, тоа не е ни најважно. Значи, не е основната. И вие велите на терен сте си ја заработиле платата? Да, апсолутно, затоа што и како пратеник од претходниот состав, постојано тогаш и сум го работил. И на голем дел пресконференции, тоа и сум го правил, и сум барал начин како да ги изнесам ставовите, бидејќи не сум модел во собранието, кои се нашите ставови на партијата, на опозицијата, околу сите овие работи кои што власта ги прави. Очигледно ќе се види на изборите колку сте работеле на терен и во овој период како сте заработиле платата. Меѓутоа се чувствуваше отсуството на опозицијата. Парламент без опозиција нема дебата, како што и сега немаме некоја активна дебата овде во студиото. Од друга страна ви даде можност како и вие владеачка партија да носите закони со некој апсолутно мнозинство, а особено со бројката на законите кои беа носени 370, да речеме, и по скратени постапки, што по редовни постапки, особено се почувствува во последниве денови, пред да дојде опозицијата. Тој закон за прекршоци предизвика многу закони повлече да се носат и јавноста доби впечаток дека еве власта ја користи оваа ситуација експресно да се донесе закони што ја одговара да ги донесе. Добро, во секој случај формално правно собранието значи можело да функционира, имајќи и предвид бројките кои што го сочинува мнозинството и делот од опозицијата кој што учествуваше во работата. Но очигледно дека не би било пожелно отсуство на опозицијата, затоа што шмекот, ако може да се каже со народен жаргон, на демократската дебата во парламентот на држава која што смета и претендира да биде демократска, значи членка на Европска Унија, би било неопходно и потребно опозицијата да биде присутна и да може да придонесе. Без оглед на причините кои што придонесува опозицијата да не биде присутна, сепак тоа се политички одлуки и право со закон определено на политичките субјекти кои учествуваат во политичкиот живот да определат со сопствени одлуки каков ќе биде начинот на нивното делување и во тој контекст, значи, бар ние како ДУИ не спориме, имајќи предвид дека е тоа одлука на политичка партија која што ќе спроведе политичка програма и начинот на како тоа ќе го спроведе, а граѓаните кои што ги дадоа гласовите за тие политички субјекти ќе решат и ќе одлучат во наредните избори дали одлуката била исправна или неисправна. И во тој контекст, значи, ја не би сакал да спорам за нивната одлука. По однос на законите кои што се донесува по скратена постапка, а врзани за како последица на носењето на законот за прекршоци. Како што знаете, законот за прекршоци е закон кој што се носи со двотретинско гласање. Истиот, значи, како дебата е завршена уште на почетокот на годината и во моментов кога се обезбедија 82 гласа за да може да го изгласаме и тоа во корист на граѓаните кои што беа засегнати со решенијата на претходните одредби кои што се изменја во законот за прекршоци, последователно за да може да се спроведе тој закон, материјалните закони беше неопходно хитно да се, односно по скратена постапка, да се изменат во делот на имплементација на законот за прекршоците заради можноста да граѓаните, односно субјектите кои што доаѓаат под удар на законот за прекршоци врз основа на материјалните закони немало можност да се примени скалеста тарифа. Меѓутоа не само овој закон, имаше и други закони кои се носеа, не е само тој. Мислам, не е само поврзано со тој. Неспорно е дека затоа најавија ревизија од СДСМ на законите. Неспорно е дека имало и други закони во претходниот период во скратена постапка донесени, но во склопот на ово што вие го третирате, во главном 99% од законите беа усогласување со законот за прекршоци и тоа веројатно и очигледно е дека во јавноста создава слика дека се прави сега тоа во позиција на носењето или неносењето закони пред или непосредно пред враќањето на опозицијата, но во секој случај тоа се во корист на граѓаните и на субјектите кои што учествуваат во платниот промет и во животот. Немаше кој да дебатира за сето ова време, меѓутоа, еве, пред да продолжите вие со репликата, би сакала да ги слушнеме експертите. Што тие велеа минатата недела кога се носеа вака експресно законите и дали е тоа добро за државата? Предлогот на закон целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласувате. Купно гласа 62, сите 62 за, нема воздржани, нема против. Констатирам дека собранието го донесе законот за изменување и дополнување на законот
за игрите на среќа и за забавните игри. Во ваква атмосфера течеше и денешното гласање за законите по скратена постапка. Експресно, без дебати, полемики, 60 закони добија зелено светло за само неколку часа. На неколку наврати спикерот Велјановски не можеше да обезбеди кворум. Пратениците беа незаинтересирани. Некои разговараа меѓу себе, други на телефон, читаа весници, решаваа крстозбор. Ниту еден не се јави за збор. Експертската јавност предупредува дека ваквото носење на закони без општ претрес и јавни расправи е недозволиво, нетранспарентно и неприфатливо, бидејќи законите се правна рамка за јавен, а не за личен и партиски интерес. Сега да се уриваат рекорди во донесување на закони по скратена постапка е особено проблематично. Зошто? Зашто живееме време на политичка, но и време на парламентарна криза, зашто парламент без опозиција има сериозни проблеми, особено кога се во прашање законите, а особено закони што се носат по скратена постапка. Значи, максимално треба во овие денови на преговори власта да абстинира, односно да се воздржува од донесување на закони. Од Македонскиот центар за меѓународна соработка велат дека кај ниту еден од објавените закони не е испочитуван минималниот рок од 10 дена консултации со јавноста. Не може министерствата да не го почитуваат она што е предвидено во деловникот за работа на влада и да од 65 закони само 5 се дадени на јавни консултации, односно само објавени на ЕНЕР, и тоа помалку од минимумот од 10 дена. Во текот на неделава собранието усвои над 200 закони по скратена постапка. Ваквиот потек владеачката ВМРО ДПМН го оправда со потребата до согласување на законите со измените на Законот за прекршоци и Законот за општа управна постапка. СДСМ најави дека доколку ја добијат власта на изборите во 2016, тие ќе спроведат темелна ревизија на сите закони. Може ли СДСМ сега да изврши ревизија на овие закони, а од друга страна намерата е по кратка постапка чим се носат, да не учествува јавност, да не учествува ни владин сектор, да нема јавна дебата за овие закони? Најпрво сакав да кажем, односно гледачите имаја прилика низ овој прилог да видат, бидејќи бевме обвинувани околу платата, како работат пратениците на ВМРО ДПМН. Имаја прилика да видат. Класична гласачка машинерија. Добро, таму беа и на дуи пратениците. Класачка гласачка и на дуи пратениците. Значи, станува збор за закони, прво станува збор да бидеме јасни, за закон кој што опозицијата го поднесе уште во 2011 година. Тоа е законот за прекршоци, кој што сега тие вршат усогласување со материјалните закони по делот на казнените одредби, кои што ги имаат тие. Меѓутоа, апсолутно не е потребно. Прво видете го рокот, 3 дена пред враќање, 4 дена пред враќање на опозицијата, кога апсолутно не требаше ништо, односно во редовна постапка за 10 дена да учествува опозицијата во тие закони, бидејќи ние како предлог сме го дали, ние апсолутно не можеме против да бидеме. Лицемерно е што тие пред 4 години со исмејавање овој закон го одбијаја, за сега пред 7-8 месеци пред избори се фалат како тие мислат на граѓаните, ги сакаат фирмите и затоа им ги намалуваат казните. Тоа е срамота. Сега ВМРО ДПМН овој што го прави со исмејавање пред 4 години го одби. За сега да се фали. И сите овие мерки, како кои што ги прават овие денови, се исклучиво за повторно да ги излажат граѓаните. Ви тврдам, не дај Боже, на регуларни избори ВМРО ДПМН да победи. Сите овие закони, тие таква редефиниција би направили. Наново да бидат по 10 пати казните повисоки. Да, апсолутно. И ако ги гледате сите закони кои што во изминатиот период сама ги има поднесено во собранието, апсолутно зборуваат дека ние сме имале програма врз база на која што тоа едноставно ги крадат идеите преку низа на закони кои што ги даваат сега во собрание. Добро, сега вие викате ги крадат идеите, ако сте биле внатре во собрание ќе сте им кажале и ќе сте можеле да учествувате. Тоа е сега меч со две острици. Тама на регуларни избори избрани, а не на криминални. Затоа велам тоа е меч со две острици. И уште една работа колкаво е лицемерието, тоа сакав да го кажам во друга форма. Еве и Џафери е подолго време пратеник, сме работели, знаете дека за некој закон вистинските ефекти да ги постигни, потребно е да поминат барем година, 2 или 3. Законот за хонорарци е многу јасен. 4, 5, 6 месеци. Не знам државната матура и не знам уште колку закони, преди се во интерес на изборите кои што треба да дојдат, се она што тие мислат дека е непопуларно,
сега во месец, 2-3 ќе се обидат она што 10 години не можеа да го направат, сега да го направат. Мислам дека не се со толку кратко паметени граѓаните и дека ова сето ќе биде во многу голема мера казнето на парламентарните избори во април. Чувствувам за потреба за реплика во смисла што сликата која што се создава со коментарите на експертите, кои што од аспект на експертиза и како такви ги почитувам, имајќи предвид нивната кариера, но гледањето од надвор, а не навлегувајќи во суштина на процедурите и на оно што е материјален дел од законите, е несоодветно во смисла што како процедура од надвор изгледа несоодветно и све многу бројни закони се носат по скратна постапка, посебно дотичниот дел кој што се усогласува со Законот за прекршоците, не навлегувајќи, значи, експертите во делот на суштината на измените, а измената е за да се усогласи. Значи, ако со Законот за прекршоци била фиксна казна од 5000 евра, 8000 евра и со истиот таа е намалена, односно е направена скалеста во смисла на оно што за субјектите од аспект на приходите колку што остваруваат во текот на годината и тоа да биде основата за висината на прекршокот, материјалниот закон бил во колизија со новиот закон што го донесовме и во тој контекст, ако го оставите решението да чека во наредниве 20 на дена, месец дена, дури се донесе во редовна постапка, тоа ќе создава проблеми во спроведувањето на истиот. Меѓутоа, тоа морам да ве прекинам. Само за неколку дена се вракаше и опозицијата. Можете во скратена постапка заедно да ги донесете тие закони. Затоа што ништо во смисла на дебатата суштински немаше да измени делот во усогласувањето дека за таа и таа казна во законот за трговските друштва, еве пример да го земам, казнените одредби што се во материјалниот закон, ако се доведуваат во согласност со Законот за прекршоци, што дебата ќе има во суштинска смисла, што ќе беа против или ќе кажа оно што го кажува Сугаревски сега, дека тие имаа закон во претходниот период во 2011 таков како што сега се донесе, суштината е иста. Тоа сега може да спориме колку што сакаме. Целта е гледачите што не гледаат да разберат суштината, дека суштината во измените во таа бројка на закони кои што ги спомнавте е усогласувањето со делот на намалување на казните кои што беа предвидено со претходниот закон за прекршоци. И во тој дел, дали тоа сега ќе се толкува како предизборна кампања, дали тоа ќе се толкува вака или онако, тоа е дел на политичката дебата која што ќе се води во нас од сега па натам во тој контекст. Значи, во суштината таа е сега, ако сакаме да спориме и да дебатираме само за тој дел... Прво морам да ја вратам малце ситуацијата поназад. Значи, станува збор за редовна пракса, која што власта ја прави од 2008 навам. Значи, се сеќавате 2008, кога првиот пат беше Заев уапсен, имаја прилика да донесат 170 закони кога ние бевме надвор. Два пати деловник на собранието носат без опозиција, иако Венецијанската комисија е многу јасна и вели дека со консензус треба деловникот да биде. И многу уште пати. Сакаме една работа да се надоврзам на последната измена околу Законот за прекршоци. Опозицијата ни една и добра идеја нема да ја кочи во собранието ако на некого му било страв дека тоа не требало да го прави 3-4 дена пред влегувањето на опозицијата да го носи и ако наместо 2 дена траело 5 дена во редовна постапка. Ако вие сметате дека ние тоа сме го правеле од страв, што вие ќе се вратите тука, тоа е ваше право да мислите така. Фактот е непобитен дека злоупотребувањето легитимно како мнозинство го реализиравме тоа што го претходно донесовме како основен закон кој ги пропишува казнените одредби, односно прекршоците и висината на непознат ми е законот затоа што и од таа причина сега пишувачите на законот сумил. Вие имате за право да толкувате така дека ние тоа сме го правеле од страв. Ја ти тврдам дека ништо од страв не сум правил затоа што ниту се плашел од СДС кога било во собранието, ниту па сум се плашел од СДС кога е надвор од собранието или било кој друг. Не правиме муабет за страв, правиме муабет за
Сега, така го кажа, дека ние тоа сме го правили по претпоставка од страв, затоа што ќе се вратите да вие не и се ќе издолжи правите. дебатата, па за добар закон, поготово некаде каде што сум бил пишувач на законот, можам само да го поддржам. Суштината дека ќе се одолжи дебатата по однос на тоа дека се добри закони, тогаш сме ви правили услуга да не фалите толку затоа што носиме добар закон. Не, апсолутно, јас убеден сум дека тоа е ова е сега лицемерно. Па не е лицемерно, затоа што за никакво фалење. Луѓето кои што го зедовте примерот со законот за трговски друштва, па луѓето со фирмите знаат дека ова власт буквално 10 години ги коли и сега да доаѓаме во ситуација дека тие се добри како казни од 8.000 евра ги намалуваат на 2.000 евра. Па во таа работа ви тврдам дека ни една фирма, ни еден човек нема да верува. Добле се. Ако опозицијата даде добар закон, независно од временска рамка. На првата седница тоа ќе го докажам. Каде што истите пратеници тогаш ни говорат колку треба да се зголеми фискалната дисциплина во Македонија, колку пари треба во такси, во казни и во глоби да се соберат во буџетот, за сега изиграва рамнодушно и да вели ние многу мислиме на фирмите. Па пресконференции со по 10 души како ги намалуваат казните, како ги намалуваат глоби. Страмота, класично лицемерие. Талат, меѓутоа факт е дека владата донесе па повлече закони, како што беше законот за хонорарци. Се чувствувате ли како гласачка машинерија за сето ова време? Затоа што се зависи од тоа што поминува во јавноста, што не поминува. Дали сме пред избори или не сме, што е политички маркетинг и пиар, а што е всушност добар закон? Во секој случај, ние не сме правиле маркетинг, бар како Демократска унија за интеграција, и ниту па имаме намера да правиме маркетинг од тоа. Сметавме дека е неопходно статусот на тие луѓе, кои и да се, тоа се граѓани на Република Македонија, кои со години беа под плаштот на хонорарци, договорци и нерешен статус, да се реши со закон. И сметам дека законот го даде ефектот на тие што со години чека. Добро, Горан, сега ти може да се чудиш. Сега ти може да се слушај, Горан, 5 месеци ефектот. Горан, може да се чудиш сега со тоа, но факт е дека има луѓе од пред 10 години кои што беа договорци постојано. Мислим, дали е тоа кај што се предвидува предвремени парламентарни избори, тој закон никогаш немаше да го повлечите сега. И прашањето второ дали се работи за партиски работувања. Дали тоа мислам, ние го донесовме законот, сега има други институции дека цена дали се тоа партиски не бе повлекувањето сега, ако вработувањето пред 10 години било партиско, тогаш ајде да видиме без оглед решени се судбини на луѓе кои со години беа искористени, да не кажам со по-тежок збор. И реши како статус. Талат, имаше закони како што изминете законот за одбелечувањето. И не е лицемерно, доколку се утврди дека ги дава соодветните ефекти, тој закон да се стави во мирување. Имаме милион закони што државната матура за што е одлагањето сега? Ние ставивме во мирување закон за Војна академија. Во нашиот состав кога бевме коалиција 2002-2006, така? Зошто сметавме дека немаме потреба да продуцираме кадри, да правиме хиперпродукција на кадри за потребите на армијата и Министерството за одбрана. Добро, имате конкретно прашање сега за матурата. Конкретно тоа беше. И сега, ако ставивме во мирување закон кој што требаше да дава кадри за армијата во определен период и последователно со друга студија, со друга проценка е ставено нов закон кој што определува и рамка колку луѓе годишно ќе се примаат за школување таму, тоа не би требало да биде казна за СДС и ДУИ, зошто во тоа време го ставија во мирување закон за Војна академија, па сега дошол ДУИ со ВМРО па го реактивира законот за Војна академија. Тоа се процеси кои што треба да ги следиме, впрочем тоа ни е работа како собрание, да цениме и да процениме. Ако ни е работа како собрание, дали државната матура ќе го подобри квалитетот на образование ако немаше парламентарни избори во април? Лично, јас не знам ние на кој начин како коалициони, меѓутоа секаде каде што оди човекот секојдневно со по некакви нови наводно изненадувања под наводници. Дали ќе го подобри или не? Тоа е прашање, ниту ја, ниту ти, ниту било кој не може да одговори сега дали или не. Во смисла да и не.
Затоа што се тоа системи кои што навремено се воспоставуваат и се изградуваат и се надоградуваат. Друг проблем е, еднаш се става, еднаш се вади од фокусот. Ворете се, става и се вади. Сега. Еднаш може, еднаш не може. Не, еднаш може, еднаш не може. Ако одиме под теркот, ако сакаме квалитет, јас во моје време сум имал дипломска работа по завршување на сите оние испити со кои што ќе треба да докажам дека сум го завршил. По квалитет национална стратегија има 15-20 години што трае, нема потреба. Ако сакаме, не се не фокусираме се. Зошто еве сега? Ценевме дека имаме мандат од името на граѓаните да размислуваме за квалитативно образование со кое што ќе се докаже. Фалинките, има дел од фалинките во тоа, во смисла што системот не може да се изгради во една школска година и да се цени оваков или онаков. Нормално е, ако се искажува револт во фейлата на која што е наменето тоа, и да се повлече човекот, затоа прави се проценка. Ако одиме по теркот на Европа, таму и не се прашуваат граѓаните за тоа, затоа што е воспоставен систем и селекцијата квалитативна се прави уште во предшколската возраст. Меѓутоа кај нас покажа дека под притисок на јавноста се менуваа работите. Под притисок на јавноста и да не го изумуваме договорот од пржина. Да, во тала да оставиме време и за Горан да говори. Апсолутно. Договорот од пржино и матура немаат никаква врска. Има апсолутно врска затоа што таму вели 24 април 2016 предвремени парламентарни избори. Никаква врска нема. Значи апсолутно има. Договорот од пржино вели 24 април 2016 предвремени парламентарни избори. Овие закони, овие пријави врзани со судството и ова се што се случуваше претходно. Се случуваше во период кога немаше договор и кога премиерот на оваа држава тврдеше дека нема да апсолутно да има предвремени парламентарни избори, нема преодна влада, ќе бидам премиер до крај, јас ќе спроведувам избори. Лидерите не договорија таму да се запираат сите постапки по однос на законодавството. Ми е многу криво што представник на ВМРО ДПМН, координаторот Илија Димовски не е тука, затоа што сакав многу прашања да му поставам. Па сега ако сакаш преку мене нему да му поставиш прашање, грешно. Собрание може да ги поставите дебата сме дуе во власт, сега да не се лажиме тука, апсолутно. Затоа јас ќе одговарам во делот што се однесува до мен. Ако сакаш на Илија да му поставиш прашање преку мене, не. За сите овие жане случувања кои што се случуваат во изминатиот период се врзани со договорот од пржино затоа што таму јасно ова денеска е врзано со договорот од пржино. Се е врзано затоа што таму пишува дека избори во Република Македонија ќе има на 24 април. И затоа се сите овие лицемерија кои што ги прави се прават добри и као со студентите и со наставниот кадар се прават добри. Добро, меѓутоа една работа не можете да оспорите. Можеби ние ќе ги спориме одлуките и она што е политика. Меѓутоа техниката на спроведување на тоа што го прави е право кое го зима. Она што го гледаме во последно време дека премиерот оди на терен, да пушта игралишта во тениски игралишта кои што се пред 4 години пуштени. Истото ние со критиките и со анализите тоа го правиме. Исто да пуштат кои што пред 4 години како вие рековте дека платата си ја заработувате како пратеник на терен. Од друга страна, не сум гласачка машинерија како во прилогот. Новинарите ве прозваа своевремено кои се активностите пак што ги прави опозицијата, дали ја има на терен, дали заминале на одмор како што велеше власта, што прават тие. Значи техниката на спроведување на она што им е политичка агенда на партиите или на политичките врвови е во тоа што тие треба веројатно да се одважат и да си направат агенда како тоа ќе спроведат. А гласачите на крај ќе гласаат. Апсолутно. И ќе одберат кој е подобар. Доколку има фери демократски избори, ако не стават во контекст на тоа дека одењето на терен никој не може на никого да му го оспори. Меѓутоа како вие паралелно ќе одговорите еве како опозиција на сето ова. Гледате и сведоци сме на тоа што нели постојано се оди на терен во разни делови на Македонија од страна на власта и слично. Како опозицијата ќе одговори на тоа? Апсолутно имате прилика и да гледате дека опозицијата оди на терен. Најчесто лидерот на опозицијата е присутен на терен и тоа можете да го видите. Тоа е едната работа. Второ, ние ќе предлагаме закони. Иако можеби ова собрание и кажав причините за што сме вратени, ние тоа ќе го правиме. Со уште веројатно да видиме дали по една недела
од кога ќе предложиме, тие ќе најдат начин како уште подобар закон. Добро, затоа е добро да има опозиција во парламентот, затоа што пак ќе кажам, најголем дел од законите кои што сме ги предлагали по година дена, иако можеби медиумска презентација нашите закони толкава немале, зборувам низ медиумите, не конкретно за вашиот, а тие или сме го имале само собранието и сме немале толку можност, буквално украдени идеи се носат, како е последната измена, каде што 270-300 закони и штанца е во собрание како машинерија. Од друга страна, формите на предлагање никој нас не може да не ги земи. И да видам, многу ме интересира со првите закони кои што ние ќе ги предложиме во собраниеве, конкретно правам најаве, како овие исто загрижени луѓе, кои што го сакаат многу народот, ќе се произнесат по тие закони. Веројатно, едната и другата страна ќе сака да ги убеди гласачите, тоа е сите партии да ги убедат гласачите дека тие се вистинскиот избор и тие го прават добро за нашата програма и тука апсолутно ништо. Меѓутоа, очигледно и на терен треба да се убедат граѓаните кој може тоа да го сработи, а кој само ќе го прокламира во собранието. Пауза за реклами и одиме во завршница на дебатот. Завршна поенти на моите вечерашни гости со адвокатите Јошевска, Тортевски и професорот Максути. Специјален обвинител, како и дали со странци во екипата? Странците, колку што разбрав, и понудија помош, се извинам, и секоја помош ќе биде добро дојдена, особено во рамките на експертизите, вештачењата и така натаму. И секако и со разноразни искуства и обуки на тимот кој што ќе треба да работи. Но ние мора да се ја сработиме работата. Секоја помош треба да ја прифатиме, но работата сепак останува на македонските обвинители, односно на македонскиот специјален обвинител. Јас би сакала да не се градат преголеми очекувања од резултатите на специјалниот обвинител. Ние со овакви дебати претерано зборување за тоа, а политичките партии со преголеми политички очекувања од резултатот на специјалниот обвинител ја подгреваат атмосферата дека тој треба да ја заврши целата работа на демократизирање на општеството. Тој треба да даде пример во делот на правосудството, во делот како треба да се работи, како да се сработи дела од корупција и така натаму, и да биде еден поттик на за едно подобро функционирање на тој дел од системот. Но и тоа, гледано од кривично-процесен аспект, бидејќи ние ги слушавме снимките, кога ќе се преточи тоа во еден кривичен предмет, има многу прашања кои што ќе мора да бидат одговорени, односно дилеми кои ќе треба да бидат разрешени. Тука не ја чепнавме доказната вредност на снимките. Затоа уште ќе правиме дебат. Значи, зборувам, сакам да кажам да не се подгреваат очекувањата до тој степен да сметаме дека готово со изборот, со неговата работа ние завршиме. Може да има незадоволни. Ја мислам дека меѓународниот фактор е главен во како што се докажа до сега и натаму ќе биде главен во изражување на ова политичка и правна криза, преку тоа што треба да помага. Исто така, но најпрвин проблем го гледам тоа кој ќе соработува, кои наши државни органи ќе соработуваат со странските институции. Тоа треба да се види, да се гледа, да се уредува. МВР, другите државни органи, што треба со Интерпол, со Ројџанци, со другите, тоа треба да се среди, да се види убаво. И очекувам без меѓународна соработка и помош, тешко дека ќе биде овој крај да се заврши. И тоа ќе биде главниот фактор натаму до крај, дека само со меѓународна помош ќе биде средено. Тортевски, ваш план? Апсолутно дека специјалниот јавен обвинител мора да има сериозна поддршка и сериозна помош од странски сериозни фактори. Затоа што ние слушаме за Белизе. Во Белизе системот на вложување на средства оди преку тркач. Значи се става еден човек кој што се нарекува тркач, меѓутоа во банката постои податок кој е вистинскиот собственик на парите. Тоа веројатно одредени служби го имаат и го знаат. Без тие податоци, значи веќе ќе биде тешко таму во тој дел да се бутка работата. Значи странци
експерти, особено во доменот на истражните техники, затоа што они се отидени многу напред. Јас лично би го сакал во мојот тим, евентуално, Рудолф Джулијани. Тој затвори 1400 мафијаши во Њујорк. Тој, значи, беше градоначалник подосна на Њујорк, меѓутоа кариерата на Рудолф Джулијани да го види. Не, кариерата Рудолф Джулијани беше заменик, беше обвинител и сам ја водеше политиката на обвинителството и постапката и го докажа постоењето на комисијата составена од видни представници на сите мафијашки семејства и успеа да ги затвори преку 1400 мафијаши. Добро, нашите не се толку. Не се. Меѓутоа, значи, она што го велите очекување од специјалниот обвинител, мора да има. Значи, тој човек ќе има огромна задача. Значи, ние во последните години, полека, што порака им пративме на младите луѓе? Им порачавме дека криминалот се исплати, особено се исплати политичкиот криминалот под закрила на политичката партија и на власта, дека тој криминал поминува не казнето и дека од власта се излегува пом како брод. Ви благодарам, поштувани гледачи, тоа беа адвокатите Александар Тортевски и Јошевска Анастасовска, така? И професорот од Тетовскиот универзитет, господинот Максут, и ви благодарам уште еднаш. Се надевам дека во некој друг состав или некоја друга ситуација ќе бидете присутни. Утре сте со Снежана Лупевска Созен, први реакции по враќањето на опозицијата во парламентот. Пријатна вечер.